Еве сме назад во студиото на Македонија денес, овде одлично расположение, секако имаме преуспешни и преубави девојки кои што ова утро го красат нашето студио. Мене ми е секогаш чест и задоволство кога имам можност да разговарам со млади и успешни кои што добро знаат што сакаат понатаму од својот живот и кои што секако ги користат мудро овие години да се образуваат, да се едуцираат и да го продолжат квалитетно своето образование. Гимназијата Нова нуди на вистина такви можности за сите оние кои што своето средно образование го поминуваат токму во оваа гимназија. Заведнаш по завршувањето на средното училиште одберат едни од најпрестижните и најреномирани светски универзитети каде што ќе се образуваат и каде што секако ќе стекнуваат големи знаења и вештини, притоа по завршувањето секако веруваме дека дел од нив ќе ги имплементираат и користат токму тука кај нас во Македонија. Секогаш е убаво кога се разговара со успешни луѓе, а уште поубаво е кога се разговара со млади, успешни и талентирани ученици, средношколци, идни студенти кои што имаат што да кажат и кои што знаат што сакаат од својот живот. Ова утро во нашето студио, како што кажав, три прекрасни девојки со прекрасни и можности кои што стојат пред нив во однос на нивното образование и едукација. Во Македонија денес за прв пат Нора Христовска. Нора, добро утро. Добро утро. Ања Мукаетова. Добро утро. Добро утро. Ања и Ина Кроневска. Добро утро. Сите три матурантки на гимназијата Нова, па на самиот почеток и ви го честитам ова заокружување на вашето образование. Како се чувствувате кога еве четврта година се завршува во Нова и сега веќе ви се разделуваат патиштата, Нора? Да, па прекрасно, така сега нели имавме матурска прослава пред еден ден. Па, сега така е поефорично, не да, се уште еуфоријата трае. Убаво ли си поминавте? Да, да? Прекрасно. И сега така, нели се спремаме за факултетите, гледаме, бидејќи се имаме одлучено нели каде ќе одиме, па гледаме каде да најдеме нели место за престој таму, да се запознаеме повеќе со програмата која што ќе изучуваме, со самото место во кое што ќе одиме. И нови предизвици пред вас и многу интересни моменти ве очекуваат. Сигурна сум дека ќе поминат овие три месеци навистина бргу, затоа што имате многу активности кои што треба да ги завршите и да ги заокружите, но кажи ми, Ања, ќе недостасуваат ли овие 4 години во гимназијата Нова? Дали си ти уште од самиот почеток на средното образование во гимназијата Нова? Да, јас сум и уште пред тоа, јас сум во Нова од Граденка, тоа за 13 години во Нова. И да, секако ќе ни фали. Но сепак се радуваш ете што заокружува едно поглавје, а сега имаш можност да го продолжиш своето образование на University of the Arts во Лондон, заминува нашата Ања. Универзитет кој што е специализиран за уметност, дизајн, мода и изведувачки уметности. Од каде желбата токму кон еден универзитет кој што нуди можност за едукација и образование во областа на уметноста, модата и дизајнот? По мене уметноста секогаш ме водела во животот. Исто така, таа инспирација предоаѓа од мојот вујко, кој што е моден креатор. И затоа јас одлучив да студирам графички и медија дизайн во овој престижен факултет во Лондон. Предходно имаше познавања за овој универзитет. Кај вас во гимназијата Нова секако постои и служба во која што може да се информирате за универзитетите. Дали беше твоја желба токму овој универзитет? Да, јас преку интернет го најдов овој факултет, но секако и во Нова не насочуваат, не ги кажуваат кои се најпрестижните и каде треба да. Успеавте секако да добиете влез на овие универзитети кои што се посакувани за сите матуранти, секако не само од Македонија, туку и од Европа и од светот. Ања заминува во Лондон, а Нора и Ина ќе се сретнат повторно во Холандија. Да, верувам дека таму ќе ви се спојат патиштата. Ина ќе студира на еден од Liberal Arts факултетите во Холандија, Амстердам University College, интерес кон биомедицината. Од каде овој интерес? Па, од секогаш, што од прва средно, но и од основно образование, секогаш ми било најинтересен предмет биологија, и од таму тргнав. И после неколку летни школи на факултети, например во Стенфорд или на Кингс Колледж, дознав дека навистина тоа е тоа што ме највеќе ме интересира. И ресерч секогаш ми било најинтересното нешто и затоа сакав да малце попрактичен смер да изберам, кај што навистина ќе можам да истражувам некои нови полења во медицината.
Да, во овој на универзитет годишно се примаат по 900 студенти кои што доаѓаат од 60 држави. Верувам дека ќе имаш можност секако да запознаеш и нови пријатели, но пред се да се едуцираш во областа која што те интересира биомедицина. Колку имавте можност за сето ова да разберете и да дознаете во текот на овие 4 години во Нова, колку секако тука ги добивте потребните информации за потребната документација, сето она што е потребно за да успеете да влезете помеѓу сите овие 900 студенти. Јас за факултетот имав чуено и претходно, но са, како да кажам, советувачката служба во Нова, што, која што не помага при влез на факултетите. Исто така ми го напомена на еден состанок и така почнав малце повеќе да истражувам за факултетот. И таму, мислам, професорката што работи во таа служба ми кажа што се е потребно за да ги пратам, кои документи, што да напишам, има специфичен вид на ЕСИ, и така, и кои оценки треба да ги прикажам. И се разбира, во Нова имам земја многу напредни часови, биологија и хемијата, што навистина ме припремија не само за тоа што ќе го учам подоцна, но и навистина да видам дали ме интересира тоа што ќе го студирам. Да, дефинитивно секако убав и одличен избор. Верувам дека ќе успееш и понатаму да се надоградуваш во своето образование, а потоа како што кажав да се вратите тука во Македонија да допринесете малку повеќе за нашето општество, а потребни се луѓе од економијата, од финансиите, па токму поради тоа Нора одлучи секако да одбере програма која што ќе односно факултет каде што ќе студира економија и финансии, Erasmus Rotterdam во Холандија е местото каде што секако ќе се запишеш ти, односно веќе те очекуваат на почетокот од следната учебна година. Во 2017 година ово училиште беше рангирано меѓу 10 најдобри бизнес училишта во Европа од Financial Times. Имаше аплицирано секако на училишта каде што предавањата се на англиски и на француски јазик. Желбата е секогаш да студираш нели на странски јазик кој што одлично го владееш. Да. Па првично јас, бидејќи од најрана возраст, уште зборам француски и германски, и првично гледав места со говорни подрачја или на овие два јазици. Меѓутоа, како што ме водеше патот, имам аплицирано секако на факултети во Швајцарија, Луксембург, Франција, меѓутоа се одлучив токму за овој за оваа земја и за овој факултет. Бидејќи нели таму наставата се одвива, значи мојата програма е на англиски јазик, кој што нели го во овие 4 години во училиштето Нова го изучувам. Но овој факултет го одбрав, значи поради својата програма која што има нели делови од економијата и квантитативни значи методи, голема примена на математика која што сметам дека се многу важни за нели за понатаму, за тоа што мене ме интересира, односно финансиите. Да. Во секој случај, вие двете сте во Холандија и верувам ете дека и останатиот дел од учениците од Нова имаат одбрана универзитети каде што ќе го продолжат своето образование. Не сте само вие три кои што заминувате надвор од Македонија. Ања, има ли уште некој од учениците на Нова кои што ќе бидат во Лондон и за почеток ќе ти прават друштво? Секако да, има многу луѓе што се запишаа исто така на економија, на финансии, исто и на биохимија. Така да и јас ќе најдам некои луѓе од Нова во Лондон. Верувам дека ете сега се тука, како што кажав ти, подготовките околу сместувањето, запознавањето со градот, со културата, со новите ученици, возбудлив период пред вас. Па, Ања, што тебе ти е најинтересно сето она што допрва следува во овој процес на твојот живот и во однос на едукацијата? Епа, Лондон е космополитски град и јас баш би сакала да да запознам нови луѓе, нови култури, исто така да професионално да се развивам во уметноста. Што нуди University of the Arts во Лондон, освен она образование формално кое што го имате? Дали се распрашала во однос на тоа што останато ќе можеш во текот на студирањето да посетуваш како неформално образование? Кои се можностите кои што ги нуди овој универзитет, поради кој што ти се одлучи таму баш да го продолжиш образованието? Епа, во мојата програма нема само графички дизајн, туку има исто и PR, рекламирање и слично. Така да во тај и во таа област ќе можам да се развивам. Да, дефинитивно интересно во секој случај, многу неочекувани моменти допродоаѓаат за вас, па и на
Во однос на биомедицината очекувам дека ќе имаш навистина многу за учење, впрочем како и сите, но сигурна сум дека веќе се распрашуваш и во однос на она што поседува Холандија. Ја посетите ли претходно оваа земја? Имате ли дали го имате посетено кампусот каде што ќе студирате? Да, се првите впечатоци. Јас сум била во Холандија претходно, но сега во март отидов баш на 2-3 дена да го видам кампусот и во едно имав мало интервју таму за да видат дали навистина одговарат и факултетите смер за мене. Но пред се, не само што видов кампусот, академската зграда, но и ги видов становите каде што живеат студентите и целиот впечаток беше уствари зашто причината зашто го одбрав тој факултет, бидејќи јас аплицирав на многу, но ги немав посетено и некако кога го видов ми стана многу поблизок до мене, некако веќе го имам запознаено и доста ја оформи мојата одлука. Да, дефинитивно ќе бидат ова убави години за вас. Нора, сигурно дека и ти веќе имаш посетено каде и како ќе престојуваш во текот на следните години на твоето образование. Што очекуваш од престојот во Ротердам и од овој универзитет кој што е твојот избор за образование? Ја исто така како е Ина. Главна одлука за тоа каде ќе одам понатаму, факултетот кој што ќе го посетувам, ми беше нели да одам и да го видам самото место каде што се наоѓа нели овој факултет, односно јас сум во Ротердам. И понатаму значи сметам дека овој факултет ќе ми нели ќе ми го зголеми знаењето, воедно ќе ми ќе ми даде различни можности, односно различни гледишта, дури ќе ми покаже работи или кои што не сум ги знаела, па може би ета и дело од некои професии кои што воопшто не сум знаела дека може да се поврзат со тоа што јас ќе го учам, ќе ги дознам. И така. Вистински предизвици пред вас и секако нови почетоци, но тука останува и дружбата понатаму и сеќавањата на годините поминати во гимназијата Нова. Колку наставниците, професорите од гимназијата ви помогнаа во донесувањето на конечната одлука, колку имавте разговори и од кога веќе ете размислувате за правецот во однос на кој што ќе го продолжите своето образование? Ања, помогнаа ли наставниците во изборот? Да, наставниците беа на располагање во било кое време. Можеше преку имејл да стигнеш до нив или во школа да се видите и да имате состанок и да разговарате за како да продолжиме, каде да одиме, која е правата школа за нас. Верувам дека со внимание секогаш кога ќе се враќате ќе го посетувате вашето средно училиште и наставниците и ќе ги споделувате вашите приказни за да ги мотивирате и останатите ученици да продолжат со образованието. Секогаш е важно да се учи, не за бадијала како велат образованието е сила, образознаењето е моќ. Вам навистина ви се исполни желбата да го продолжите образованието надвор од границите на Македонија. Зошто би ја одбрале еве основците, средношколците, гимназијата Нова? Нора, доколку повторно би се запишувала, дали повторно изборот би бил Нова гимназија? Да, секако. Значи, првично ја избрав гимназијата Нова, бидејќи таа нели нуди настава на англиски јазик и сметам дека во првите години, односно во првата и во втората година, имаме нели можност да избереме најразлични предмети во кои што нели се развива нашата креативност, имаме различни проекти, истражувања во кои што и ние и самите наставници гледаат ние зашто сме заинтересирани, значи кои се нашите интереси, па така потоа во третата и четвртата година се нудат меѓународно признати дипломи, значи IB и EP програмите, во кои што ние одбираме предмети кои што сме заинтересирани, кои што сакаме понатаму да ги изучуваме, па така овие значи овие програми и дипломите ќе ни помогнат за понатаму нели да се запишеме во овие престижни факултети во кои што нели овие програми се навистина признаени. Да. Навистина убаво во секој случај верувам дека ќе останат запаметени голем број на позитивни моменти од гимназијата Нова. Сега пред неколку дена како што кажавте заврши и матурската забава, ќе недостасуваат овие убави моменти, но ете, во секој случај пред вас стојат уште поголеми предизвици, но кои се вашите очекувања и како вели еден наш колега, каде се гледате по 10 години? За себе се искрено се гледам како
да бидам, мојата професија да се наоѓа во research полето на медицината, може би во генетиката, на пронаоѓање некои нови методи за изучување на од што навистина сме составени и како да се спречат некои болести што се наследуваат и слично. Верувам дека инаке биде оној научник кој што ќе открие многу лекови и многу луѓе ќе спасат твоите истражувања. Сигурна сум дека ќе бидеме горди на тебе. Ања, верувам дека светот на дизајнот, на уметноста ќе биде едно убаво поле на истражување во текот на следните 4 години, но по 10 години дали ќе биде Ања тука или се гледаш некаде во метрополите каде што навистина модата има многу повисоко ниво и подолга традиција и култура? Па лично се гледам во метрополите, но исто така би сакала и да се вратам во Македонија понатаму, така да ќе видиме каде ќе ме носи. Што сеќе понуди, да, сега Лондон и сите оние врати кои што ќе се отворат таму во текот на студирањето. Нора, економијата и финансиите и можноста кои што тие ги нудат се безгранично многу, така што има простор за тебе не само во Македонија, туку и на секаде во светот, но ета, каде ти се гледаш? Па сега нели моментално се гледам во Холандија, меѓутоа понатаму планирам да ги продолжам нели своето образование на мастерс програмите. И се уште не би знаела и не би можела да кажам, меѓутоа се гледам себе си како собственик на финансиска компанија, меѓутоа сметам дека пред да го возможам односно да исполнам оваа моја желба, сметам дека треба да соберам нели одредено искуство работејќи во некои други, значи финанси, во некои други институции во оваа област. Да, едно сум сигурна, сега имаме 3 успешни матурантки, а за десетина години ќе имаме жени успешни менаџери, жени на кои што ќе бидеме горди, на кои што секако ќе се подсетиме на овие моменти. Сигурна сум дека ќе успеете во образованието и дека од вас ќе бидат навистина жени кои што ќе успеат да направат промени во општеството. Ви благодарам и ќе ви посакам многу успеси, да уживате во овие убави години, да се едуцирате, да се образувате правилно и секако да ги искористиме понатаму вашите капацитети. Ви благодарам. Драги гледачи, тоа беа трите прекрасни матурантки кои што ова утро беа во нашето студио. За многу кратко заминуваат кон своите нови дестинации на образование Холандија и Лондон за овие три прекрасни девојки, а уште многу матуранти од гимназијата Нова продолжуваат да се образуваат на едни од најпознатите светски универзитети.